Маринко, сакам нешто да ти пуштим и сакам одговорот ти да биде да. Јасно осештам сакаш нешто да ми пуштиш, нешто врло македонско. Не врло, ами направо велико македонско. Ополи го ѕркелот и право телевизорот. Не сам сигурен че зрителите не разбраха, но нека гледат, всичко ще им стане јасно. Гледаме клип заснет и излъчван од Македонската државна телевизија. В првата част македонците се молат на Господ. И кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет. Затоа што крв во нас веќе не остана. За големата мајка Македонија. И тук идва момента на истината. Од ефира на Македонската државна телевизија лично Господ Бог проговаря на македонския народ. За да им каже истината, разбира се. Божји благослов за вас, Македонци мои. И настъпи момента на истината. Но кај вас долу времето сега е дојдено да ви објаснам. Вашата мајка земја со три раси ја населив. Белата, македоноиди, жолтата, монголоиди и црната, негриди. Преостанатите сите мулати. Руслане, таа телевизија мај многу пијат. Само не разбрах, ние с теб към македоноидите ли спадаме или по-скоро към мулатите? Од вас Македонците, потомците на Македон. А, сега разбрах защо се наричат македонци, защото са потомци на Македон. Разбира се, както американците на Американ, а србите на Срб. Чакај че прекъснахме македонскиот дедо Боже по средата. Од вас Македонците, потомците на Македон, белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се до Јапонското море. Значи и ние сме заченати од македонците. Аз си мислех, че само руснаците са ни зачевали. Сите бели луѓе ваши браќа се, затоа што носат ген македонски. Не само нас, Руслане, македонците всички са заченали. Вероятно, според Македонската државна телевизија, Господ изглежда горе-долу така. Чујте ме, чеда мои македонски. За вас сом создал небето и морето. Сонцето кога саздало, од македонското знамето свари. Планетите од косми на Македонец направи. Целата земја македонска е и всичката раденица на таа земја македонска е. Амен. Добре, оште да нам. Предлагаме на Македонската държавна телевизија да назначи Господ Бог за щатен водещ на вечерните новини. А за негов партньор предлагаме Мария Магдалена. Това ще е най-рейтинговата новинарска двойка в православния свят.